Германската канцеларка Ангела Меркел е подготвена да даде сѐ од себе за до октомври Македонија да добие датум за преговори со ЕУ, но не дава гаранции дека тоа навистина ќе се случи. Несомнено најмоќната жена во Европа, одговарајќи на новинарско прашање, објасни дека самата не е моќна сигурно да издејствува позитивна одлука, во услови кога повеќе земји, на чело со Франција, покажуваат отворен песимизам во врска со ова прашање. This has been delayed again to October, and I would like to ask you if you can give any guarantees to North Macedonia that by October there will be a positive decision. Thank you. Also alles, was von mir abhängt, werde ich dafür tun, dass im Oktober eine solche Entscheidung auch positiv erfolgt. Denn Nordmazedonien hat wirklich Großartiges geleistet mit dem Prespa-Abkommen. Und wir haben das gestern auch diskutiert und es geht jetzt um wenige Wochen. Aber unsere Verpflichtung steht hier. Also was mich anbelangt, werde ich mich mit voller Kraft dafür einsetzen. Италијанскиот весник 24 часа тврди дека во 2018 година само Франција и Холандија биле против датум за отпочнување на преговори со Македонија и Албанија. Но оваа година тоа друштво е зголемено со Германија и Данска, а можеби и со Белгија, Шпанија и Луксембург. Британски Дели Телеграф, меѓутоа, излегува со констатација дека Македонија е заложник на францускиот претседател Емануел Макрон во неговиот обид присилно да ја протрка идејата за поблиска политичка интеграција меѓу земјите на ЕУ. Весникот резонира дека Македонија прифатила тешки и контроверзни реформи, меѓу кои и промена на името на земјата, само за да добие забрзување на евроинтеграцијата, но Франција го намалила морковот на членството со ставот дека нема проширување без прво да бидат спроведени внатрешни реформи во Унијата. Од друга страна, доскорешниот француски амбасадор во САД Жерар Аро обвини дека токму Британија, која самата си оди од ЕУ, намерно се обидува да внесе внатре, како што вели, слаби и неподготвени земји, кои од Унијата ќе направат нефункционално и фрагилно друштво.